Своевиден водич со мапирање на малите и средни предпријатија од 11 општини на источно-планскиот регион е поефикасен и побрз начин странските инвеститори да ги остварат планираните бизнис контакти со македонските компании. Затоа денеска градоначалниците од регионот со представниците на Министерството за локална самоуправа UNDP и источно-планскиот регион го формираа првиот бизнис центар во овој дел од земјава. Нашата крајна цел е да се промовира растот и просперитетот преку поттикнување и отварање на малите и средни предпријатија кои што секако ќе отворат и нови работни места. Се надеваме дека потенцијалните, а и пред се постојаните инвеститори ќе имаат поголема можност за инвестиции овдека и за развивање на регионот и отворање на нови работни места. Намалувањето на стапката на невработене со практицирање на искуството од развиениот запад од оваа сфера е можност за поголем економски развој на еден од најнеразвиените делови на Македонија. Се надевам дека ќе имаме и резултати како што имаат тие, односно ќе имаме што е можно повеќе подобри и посилни предпријатија. Се она што го прави владата, нормално со поддршка на Министерството за локална самоуправа и на UNDP, и отворањето на овој бизнес центар во Источно-Плански регион ќе значи помош на малите и средни предпријатија, но ќе имаме на добра база на податоци. Кои се тие фирми, кои се предпријатија, кои потенцијали ги имаат, кои се нивните развојни капацитети. Владиниот проект за формирање на бизнис центри во петте плански региони е дополнителен стимул за зголемување на функционалноста на индустријските зони со полесен влез на странските инвеститори.